Kako ste? Po doma, a? E pa, po doma i jaz. I baš zaradi toga kje gledate prvata jedan na jedan epizoda po doma, ili sedi doma epizoda u istorijata. Така што недела 18:30, јас дома, вие дома и нашите многу гости дома, ќе се слушаме по интернет, ќе се слушаме по Skype или Viber или што и да е, со нив, а вие ќе не гледате на канал 5 18:30 недела. Сите седиме дома и правиме емисија. Тоа е тоа, првата еден на еден епизода од дома. Седи дома епизода, недела 18:30.